ова е ремек дело на модерната драма. Мислам, новиот Шекспир. Ова е една универзална приказна за љубов, за страв, надеж и немоќ. Конкретно мојот лик мислам дека е огледало на сите луѓе, затоа што се поставува прашањето колку и на кој начин се справува, дали ги живее идеалите во кои верува. Секогаш е важно да се зборува за борбата за слобода. Секогаш е важно да се зборува за побуната и секогаш е важно да се зборува за љубовта. Колку и да живееме во ова модерно време и да имаме невладини организации кои ги поддржуваат овие луѓе, сепак сѐ уште постои таа стигма и тој стереотип дека геј луѓето се болни или тоа го прават од инат и така натаму, а не дека тоа е нивната природа и дека се работи за љубов.